Турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган, посредбата со украинскиот председател Володимир Зеленски, вети дека е решен да обезбеди ново продолжување на руско-украинскиот договор за жито, за кој Обединетите нации и Турција посредуваа минатата година. Türk boğazlarından dünyaya açılan bir nefes borusu misali. Се надевам дека периодот на иницијативата која досега испорача речиси 33 милиони тони жито на луѓе на кои им е потребно, повторно ќе биде продолжен на 17 јули. Бидејќи Украина е главен снабдувач на жито, договорот помогна да се избегне пораст на глобалните цени на храната, но договорот треба да се обновува на секој 60 дена. Москва вели дека ќе се согласи на уште едно продолжување, само ако меѓународните санкции се олеснат за да се дозволи извоз на руско жито и ѓубриво. Русија сака да добие олеснување на санкциите за некои делови од незината економија, за некои банки кои се поврзани со земјоделскиот сектор и навистина е многу, сака да го ублажи санкционирањето на незината економија. И покрај меѓународниот притисок, Ердоган одржува блиски врски со неговиот руски колега Владимир Путин и одби да ги спроведе западните санкции против Русија. Турските власти велат дека нивните односи со Москва и овозможиле на Анкара да посредува во договорот за жито и да предупреди на опасност од криза со храна, доколку договорот не биде продолжен. Ова е многу важно, бидејќи глобалните цени на храната повторно ќе растат. Тоа е многу важно не само за Турција и НАТО, туку и за другите земји. Светските цени на житото ќе скокнат. Ослободувањето од Турција на украинските команданти кои беа приведени како дел од размената на затвореници ја налути Москва. Војниците требаше да останат во Турција до крајот на војната, како дел од договорот постигнат со посредство на Турција меѓу Украина и Русија. Ердоган исто така изразува подршка за обидот на Украина да се приклучи на НАТО. Со тоа, велат аналитичарите, Анкара испраќа предупредување до Москва за договорот за жито. Турција навистина сака договорот за жито да продолжи, а сигналите што доаѓаат од Русија се дека договорот за жито завршува. Турските официјални лица одлучија пред да русите да превземат повеќе действија за навистина да го прекинат овој договор за жито, да испратат сигнал дека има многу работи зависни од Турција, вклучително и неприклучувањето на Турција досега на какви било санкции против Русија. За Ердоган, договорот за жито беше дипломатски триумф. Ако Москва стави крај на тоа, наблюдувачите велат дека може да има прашања колку тој навистина е силен посредник.